Според вчерашните информации на Министерството за здравство, од направени 2455 тестирања, беа регистрирани 345 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 129, Куманово 21, Дебар 9, Штип 12, Прилеп 26, Тетово 10, Струга 8, Велес 13, Битола 6, Охрид 23, Кавадарци 31, Гостивар 1, Гевгелија 7, Струмица 9, Крива Паланка 6, Радовиш 5, Крушево 4, Пробиштип 1, Виница 3, Делчево 2, Кратово 1, Кичево 1, Ресен 3, Неготино 14. Вчера починаа осум лица. Еден пациент од Струга, двајца од Велес, еден од Битола, еден од Гостивар, еден од Гевгелија, еден од Струмица и еден пациент од Валандово. Пациентите се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 86.494. Бројката на оздравени пациенти е 67.457, на починати е 2622, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 16.419.